Кофеин. Правила за безбедна консумација. Кофеинот е моќен стимуланс чие влијание зависи од дозата и времето на внесување. Умереноста е клучна за избегнување на срцеви и метаболички проблеми. Основни стандарди. Дозирање. Безбедната граница за возрасни е 400 милиграми дневно, околу четири кафиња. Механизам. Дејствува преку блокирање на аденозинот, со што привремено го отстранува чувството на замор. Тајминг и здравје. Златно правило. Првото кафе пијте го 60 до 90 минути по будењето, а последното најдоцна до 15 часот за да не го расипете сонот. Срце и стомак. Избегнувајте кафе на празен стомак за да спречите палпитации. Доколку почувствувате вознемиреност, пијте ладна вода за смирување. Важни факти. Дијабетес. Избегнувајте шеќер во кафето за да спречите ризик од дијабетес тип 2. Заблуди. Кафето не дехидрира значително и не го неутрализира дејството на алкохолот. Пене во доматен сос, брз и класичен ручек. Едноставен и вкусен оброк за двајца, готов за помалку од 20 минути. Потребни состојки. Тестенини, околу 250 грама пене. Сос, две лажици маслиново масло, две чешниња лук, 400 грама домати и зачини, сол, бибер, оригано. Додатоци, свеж макдонос или босилек. Подготовка. Варење, сварете ги тестенините во солена вода. Пред цедење, зачувајте една чаша од водата. Сос, пропржете го лукот на масло, додајте ги доматите и зачините, па варете 10 до 15 минути додека не се згусне. Спојување, измешајте ги тестенините со сосот. Додајте малку од зачуваната вода за подобра текстура и гответе уште 2 минути. Сервирање, послужете со свежи билки и рендан пармезан по желба.